Дојде време некој да одговара за велепредавство, порачаа вечерва говорниците на протестот за заедничка Македонија. Ги повикаа партиите да не ја прифаќаат платформата која според нив има само една цел да ја редефинира Македонија. Нема да дозволиме вмешување во нашите внатрешни работи од ниту еден надворешен фактор и ниту еден внатрешен фактор. Може би дојде време некој овде да одговара за велепредавство. Временските услови не ги поколебаа демонстрантите да го завршат маршот пред собранието и да ги искажат своите барања. Велат ќе протестираат се додека ДУИ, БЕСА и Алијансата за албанците не ја повлечат така наречената платформа. Тука стои горд народ на оваа држава. Тргнете ги вашите раце од државата и не убедувајте дека и мислите добро на Македонија. И зајави останатите кои заговараат да се протурка ова редефинирање. Видете не, еве сме тука, исправени пред вас, со цврста кичма. Дело демонстрантите повикаа политичарите да бидат повнимателни во носењето одлуки. И Европа, и Америка, и сите на светот, дека сакаат да се сочуваат својата земја, као и до сега што било. Ги осудувате нападите кон новинарите кои што се случија на еден од протестите? Да. Ни криви, ни должни. Мора да се застани на браникот и да се сочува државата. Именно, некои ги релативизираат работите дека ова што се случува е ништо. Во Скопје денешниот протест беше 10-ти поред, но освен во главниот град, иницијативата за заедничка Македонија маршираше и во 23 други градови. Маршот го предводеа жените подржувачи на иницијативата, символично за Меѓународниот ден на борбата за женските права.